Основното училиште Малина Попиванова бележи 31 година од своето постоење. Својата успешна работа со учениците и наставниот кадар го склопија во една убава академија, што ја подготвија учениците и вработените. Во Центарот за култура Бели мугри настапија ученици од пето до девето оделение и се претставија со свои точки и игри. Утрово беше положено и цвеќе на бистата на патронот. Денес положивме цвеќе на бистата, тоест на патронот на училиштето Малина Попиванова, положија бивши вработени, односно пензионери кои се пензионирани од нашата институција, а од страна на вработените, од страна на претставници на локалната власт и на тој начин ги одбележавме успешно, ги заокруживме еден циклус од 4 години на кој училиштето успешно функционира. Освен секциите кои функционираат во склоп на училиштето, со свои точки се претстави и училишниот хор, почнувајќи со изведба на македонската химна. Понатаму настапија ученици од драмската, литературната и јазичната секција.